Па свесно или несвесно, постојано сме изложени на различен тип на информации и поради тоа сметам дека медиумската писменост игра важна улога во тоа, да ги препознаваме, да ги толкуваме и да ги селектираме релевантните податоци кои што се за нас. А истовремено и медиумската писменост е важна заради креирањето на содржини кои што би ни помогнале во тоа да ја пренесеме нашата порака и нашите ставови. Концепт на свесно и критичко размислување за медиумските содржини. Во денешно време сме обкружени со голем број на информации, особено преку интернет порталите, затоа сметам дека сите ние граѓаните треба да бидеме медиумски писмени за да можеме да оцениме која информација е важна, односно која вест или информација е лажна или вистинита. Со оглед на тоа што сме преплавени со многу информации од сите страни на дневна база, сметам дека е клучно да се биде медиумски писмен, бидејќи медиумската писменост ја разбирам како сет од алатки која што ни помага да ги препознаеме релевантните информации, да дадеме информации на добар начин, како и да реагираме кога се соочуваме со некои лажни вести и дезинформации. Способност за критичко размислување и анализа на информации од јавен карактер, преку вештините стегнати во процесот на медиумска писменост, читателот може лесно да распознае информација од дезинформација и да одлучи кога една информација е релевантна, кога не. Правилен пристап до информации, нивна анализа и нормално понатаму селектирање на тие информации и критички осврт кон тие информации. Инаку медиумската писменост е доста битна пред се заради градење критички став пред се кај младите, бидејќи доаѓаме таква организација. Нивно, значи, понатаму селектирање на информации и нормално етичко, морално и правилно користење на истите тие. Знање е вештина на секој од нас како поединци да можеме критички да истапиме кон медиумските пораки и воедно да бидеме способни да препознаеме веродостојност во самите информации кои што ни се пласирани и да можеме и да креираме контексти врз основа на тие информации што ги добиваме од медиумите.